се осветлуваат главните сообраќани крстосници на македонските патишта. 57 канделабри светнаа синоќа на клучката кај Градско. Овој дел од патот ќе го осветлуваат вкупно 86 светилки со моќност од 100 до 400 вати. Во исто време проработи осветлувањето и на дел од патот кон Штип, кој минува низ населените места Лозово и Сарамзалино. За реализацијата на овие проекти, Агенцијата за државни патишта инвестираше повеќе од 200.000 евра. Веќе се пушта во функција клучката стоби, осветлувањето на клучката стоби, се со една цел што да се зголеми безбедноста на сообраќајот на коридор Десен и секако на нашите патишта. За прв пат се користат такви светилки кои што јачината на светлоста некдека после полноќ, после 12 часот се намалува на 50%, а при тоа визуелниот дел да не се примети, т.е. да нема некои си непријатности при возење. Во следниот период ќе се осветли и превојот Стражано и магистралниот пат кој води конски центар од Маврово. Инаку моментално се работи на поставување мрежа за осветлување на клучката Петровецка аеродромот. До крајот на годинава ќе се осветли и потегот од Гевгелија до граничниот премин Богородица. Под мотото «Смрт или слобода за Македонија пред 120 години», шестмина македонски визионери со страст и решителност започнаа да ја шират идејата за создавање на собствена, самостојна и независна држава. На нивната храброст и решителност денес се темели државноста на Македонија. Утре се одбележува денот на Македонската револуционерна организација 23. октомври. Празникот денеска го одбележа Општина Велес. Се одржа свечена академија на која историчарот Слободан Ников подсети на почетоците на формирањето на Македонската револуционерна организација и нејзините цели. Водени се интензивни средби помеѓу Иван Хаџиниколов, Даме Груев и Андон Димитров. Разговарано е за ослободување на Македонија. Иван Хаџиниколов истакнува дека на располагање ги има уште Петар Попарсов, Христо Батанџиев и Христо Татарчев. Така, на 23. октомври 1893 година, значи пред 120 години, во самота навечер, во станот на Христо Батанџиев е закажан и одржан основачкиот состанок на Македонската револуционерна организација. Највисок дострел на тајната Македоно-Одринска револуционерна организација ќе биде организирањето на Лигденското востание на 2. август 1903 година. На тој состанок биле прифатени основните начела на организацијата, таа да е тајна и револуционерна, да работи само на географска територија на Македонија, стекнување автономност. Општина Велес секогаш ќе остане достоен следбеник на големите македонци, рече во својот говор градоначалникот Славчо Чадиев. Додава дека ќе продолжи на светот да му покажува колку не има, кои и од каде сме. 120 години од денот кога македонците пристапија кон организирање револуционерно движење што ќе ги доведе во борба. Не во борба за освојување на туѓи територии, туку во борба за враќање на своето, својот идентитет, својот јазик, својата земја, дедовина, својата татковина. Борба за слобода, борба за Македонија. На свечената академија се прикажи и дел од новиот серијал «Тврдокорни». Се проектираше играно документарниот филм посветен на Јован Наумов Алабакот. Државните празници немаат ист третман кај општинските власти. Денот на револуционерната борба, или попознат како Ден на ВМРО, кој се празнува утре, достоинствено се одбележува со свечена академија, на која се говореше за значењето на празникот, но пред само 11 дена не беше така. Опозицијата јавно запраша, зарем 11. октомври е помалку важен празник. Тогаш во градот немаше ниту едно државно знаме, за разлика од сега, кога ги има на повеќе локации. Денес, еден ден пред 23. октомври, како државен празник на ВМРО, гледаме поинаква празнична слика во Велес. Ако на 11. октомври, денот на борецот и антифашистичката борба, немаше ниту едно поставено државно знаме, за празникот на ВМРО, истата локална власт, на видни места и институции, постави државни знамења на Република Македонија.
Според СДСМ, власта за десетина дена покажува две лица. Едното е кога на достоинствен начин се одбележува еден ден од македонската историја, а другото е кога се занемарува и се маргинализира останатиот дел. Локалната власт, предводена од ВМРО-ДПМН, денес организира свечена академија за македонската револуционерна организација во салата Бели Мугри. Истото не го направи за 11 октомври. Прашањето е зошто? Немаше ли кој да говори за значењето на 11 октомври? За еден празник има свечена манифестација организирање, за друг празник нема свечена организација организирање. Тоа е по нас не случајно, туку самата власт ги подценува самите граѓани и ја подценува македонската историја. Според опозицијата, власта треба да одговори на едно клучно прашање, до кога има намера да го дели народот и да не ја почитува македонската историја.